28. октомври, понеделник, редовен термин за дебатната 24 анализа. Добро вечер, почитувани гледачи. Денеска историски ден за Македонија, по 50 години започнува и реално изградбата на автопатската делница Гостивар до Букојчани-Кичево. Ова практично е крак од автопатскиот коридор кој го гради американскиот конзорциум Бехтел и Енк. Тоа е оној конзорциум кој од сегашната влада, од позиција на опозиција, беше наречен проект кој има епски криминални размери, а сега се дефинира како еден од носечките инфраструктурни проекти на владата. За инфраструктурата и патна и железничка, вечерва во студиото, аргументите ќе ги соочат представници и на власта и на опозицијата. Одам со најава од мојата лева страна, стандардно почнувам бака. Тони Јаревски, ВМРО ДПМН, добро вечер. Добро вечер, благодарам на поканата. Десната страна резервирана за опозицијата, Благоја Бочварски, СДСМ, поранешен министр за транспорт, добро вечер. Добро вечер, благодарам за поканата. ЕУП Рустеми Дуи и поранешен директор на Државното јавно предпријатие за државни патишта. Ви благодарам за поканата. Да. Малку во воведов, прва вест е денеска дека премиерот, односно дека лидерот на Дуи Али Ахмети адресираше писмо до премиерот Христијан Мицкоски. Тоа е она исто писмо кое беше адресирано до лидерите на Европска унија, шефови на држави, па дури до Блинкен САД. Меѓу другото во тоа писмо се вели секое нарушување на меѓуетничките односи би имало сериозни последици за внатрешната кохезија и предвидливост. Па дел од насловите денеска беа Ахмети повторно се заканува со дестабилизација. Рустеми, со вас. Ви благодарам. Дека не можете да се научите на опозиција, ве трети месец? Не. Ние на последните парламентарни избори сме победници кај албанскиот блок. И ние сме представници на албанците како политички субјекти и како европски фронт. И затоа ние од почеток, како кажавме, нашиот став дека ние ќе ги штитиме правата на албанците. И тоа што се случува со одлуките на Уставниот суд, каде што се укина, што се укина балансерот, но не се укина само балансерот, но се укинува и изјаснувањето по етничка основа, што значи дека ќе имаме и други проблеми за како да се изјаснуваат припадниците од секоја етничка заедница. Тоа што се најавува за закон за употреба на јазиците и тоа што се најавува кај многу други работи како што функционира ова влада, ние затоа сакаме да ги алармираме сите европски и светски институции за моменталната состојба во државата, бидејќи тоа ни е задача и тоа ние мора да ги представиме албанците во Република Северна Македонија. Не ми говоривте дали јас добро читам и дали се новинарските наслови точни дека повторно овде не провејува, него имаме веќе поотворена закана за можна нарушување на внатрешната кохезија и предвидливост или обратно кажано, можно за дестабилизација внатрешна. Тоа не е дестабилизација кога ние ја кажуваме вистината што се случува во државата. Бидејќи тие постигнувања, тие закони беа донесени со еден труд, каде што сите вложија труд за да имаме добри меѓуетнички односи помеѓу сите заедници во Република Северна Македонија. Ако се укинува тие механизми каде што ќе се заштитат помалите етнички заедници, тоа ние го кажуваме и апелираме кај сите институции релевантни и кај Европска унија и кај Соединетите Американски држави и кај соседите и кај сите, ја
кажуваме вистината што се случува моментално со политиката во Република Северна Македонија. Тоа не значи дека ние, ако ја кажуваме вистината, дека ние дестабилизираме. Затоа сите треба да бидеме внимателни и сите добро да внимаваме и на кој начин и како можеме да донесеме одлуки и што последици може да предизвика тие одлуки. Да, уште Блиц, ќе ми дозволите, па сакам од Јаревски, како представник на власта, писмото е испратено, премиерот вака денеска вели. Се уште не сум го добил, не знам до овој момент, може би веќе го има. Јас добивам писма од многу граѓани и како транспарентен премиер, дословно го цитирам премиерот, секако ќе го разгледам и ова писмо, тоа е од нашиот граѓанин Али Ахмети, и кога ќе го имам писмото, секако на граѓанинот Али Ахмети ќе го прочитам. Али Ахмети е граѓанин на Република Северна Македонија, но истовремено е председател на една политичка партија, која е најголема политичка партија кај албанците што живеат во Република Северна Македонија. Добре. И тој ги представува интересите на албанците во Република Северна Македонија, и таа писмо премиерот добро е со зрелост и со одговорност да го прочита и да го анализира како што треба. Јаревски, представник на власта сте, значи, на вистина, после три децении, ние се уште говориме за вакви сценарија на кои никој не му одат во корист. Говорат од тој, и еве ќе го прокоментираме на колегата од вечерва неговото мислење. Не е сметанив ништо повеќе, освен тоа што им беше одземен, односто им се ускрати комфорот и криминалите што ги правеа. Ништо повеќе. Буквално, нема основа за такви напади или за такви наводи како што сака да смена таа терминологија во Македонија. За балансерот. Точно е. Еве да идеме од најпластична страна. Каква и да е алатка, после некој период за кој што било воведена, доколку и помине времето, можеби некојаш дава многу повеќе контраефект отколку ефект. Ако се враќаме на назад тоа што вие го зборевте, ќе гледам да ве цитирам од вашата партија, кога е воведен балансерот, биле, не знам, 6% албанци во државната администрација, сега биле 30%. Така ли е? Ако гледаме од тој аспект, таа алатка своето си го направила. Дали министерството што го предводеше вашиот Артан Груби, каде што имаше 99 албанци и двајца македонци, балансирот ја заврши својата улога? Не ја заврши. Јасно е дека бил злоупотребуван. Сега... Јасно е било дека би... Сакам да кажам, така е, треба да внимаваме како се постапува, како се кажува и каде се движиме. Оно што нам не е важно, треба да консолидираме државата, да стабилизираме истата и да направиме чекори како да идеме кон развојни компоненти, како да идеме напред. Мислам дека навраќањето на вакви теми само алудира на некој кој што ете. Бил на власт долго време, изгубил власта и треба да се научи веќе во опозиција. Не, молам, не е баш така. Не е баш така, видите, ако зборуваме, ако даваме така паушални изјави, само криминал, тоа е само изјави, без никаква аргументација. И сега кога ќе зборуваме за епски криминал, што ни зборувавте за договорот Бектел и Енка, сега тој договор станал историски договор. Што значи не е, нема криминал. Ќе го прокоментирам. Сега, кога зборуваме за балансерот и за другите етнички проблеми, прво треба да се седне, да се разговара, ако гледаме дека треба да има некоја измена, прво да се разговара, да се разгледа сите можности, па после да се окине. Прво треба не може на тој начин да се окине. Ако прво се окине се и тоа, и тоа, и тоа. Институциите и органите на самата држава. Одлуките на Уставниот суд многу често и нам не биле вака по кејф, што би рекол народ. Па сте ги почитувале. Чак дури не се ни коментирате. Ако имаме структура, се ако имаме на Орискиот договор, ако истата, за темелите истиот, за, на Орискиот договор, ако донеле така, не е баш така. Почитуваме. Второ, нема ничии права да бидат загрозени. Ниту биле, ниту пак ќе бидат. Напротив, тоа ние сметам, нема да дозволиме некој да ги загрозува правата на албанците во Македонија. Тоа да бидете убедени дека ние дали како сте вие единствен чувар на правата на сите граѓани, ако се трудевте да се грижите за албанците или за нашите сограѓани други од другите етнички заедници, ќе се посветевте на развој на државата, а не да послушате истата. Не се посветите многу. Да, сакам во чварски бубе политички дел.
Добро, најпрем благодарам за прашањето. Сметам дека оваа реторика која што еве и вечерва ја слушаме, а ја слушаме, па јас можам да истакнам дека уште пред завршувањето на изборниот процес, е реторика која што продолжува од изборниот процес и е штетна за државата. И ова уште еднаш покажува дека единствено СДСМ која е предводник на власта, државата плови во мирни води и државата е подготвена за економски напредок, за позитивни политики и процеси кои што ја градат и ја државата билдаат напред кон европското семејство, кон НАТО алијансата како најголем стратешки пакт кон кој што пристапивме. И само кога СДСМ е на власт, меѓуетничките тензии во државата се сведени на минимум, а тогаш имаме и повеќе странски инвестиции, платите растат и сите останати политики и процеси движат напред. Навистина ми е жал што еве во овие неколку месеци на почетокот на власта на ВМРО-ДПМНЕ веќе гледаме дека се случува практично повторно подгревање на меѓуетнички тензии и токму еве и сакам и оваа прилика да искористам да апелирам да сите се фокусираме кон градење на мултиетничко општество кое што ќе ја движи државата напред. Но ние ги имаме вредите поделот коалицијата, и она кое што е многу важно е да не се злоупотребуваат сите политички теми и сите политички настани за меѓуетничка дестабилизација, бидејќи таа не враќа назад и бидејќи таа навистина може да ни ги одврати и тие еве странски инвестиции, јас го изборувал за економијата. Да. Секој странски инвеститор, директна странска инвестиција доаѓа во држава каде што е мирно, каде што своите средства кои што ќе ги инвестира ќе знае дека тие средства ќе бидат инвестирани во мирна држава, добро, во општество кое што ќе продолжи да се движи. Да, нели како да кажам, закана за дестабилизација не може да биде параван за да не се влезе во процес во битка со криминал на пример. И тоа не можеме да го дозволиме, не можеме ние позади тие закани можеби да имаме обитеве како што вели власта да се сокрие или да се избега од одговорност за одреден криминал. Никој не избега. Ние ги имаме вреди како легитимен представник дел од власта, вие велите стабилност мултиетничка, па еве вреди со колку пратеници се дел од власта. Вие гледате денеска климата во државата. Може би има 1, 2, 3 албански партнери во владата, но климата во државата за време на владењето на ВМРО-ДПМНЕ во овие 4 месеци може да се прочита тоа. Јас посакувам да престанат овие теми, оваа реторика и да продолжиме да ја градиме државата напред бидејќи не чекаат одлуки за евроатлантската интеграција. Да, убаво наративно кажано, само еве да се подсетиме, Албанија ги почна преговорите. Ние заостанавме, сето тоа се ситуации и фактори кои детерминираат некој внатрешно политички контекст. Сите посакуваме. Тоа е уште еден пораз за 100 дена, кој што на вистина можам да истакнам дека еве сите ќе сме сведоци, ние бевме пред Хрватска. Бевме пред Албанија, бевме пред Србија, бевме пред многу држави од регионот. Денеска останавме да се компарираме на некој начин со Косово, со Босна и Херцеговина. Добро. Бевте 7 години на власт и не укажавте што е вашиот став по однос на одлуката на Уставниот суд. Дали вие ќе почитувате законите, органите и државата? За тоа што дава за балансерот. За балансерот. Ако кажавме нашиот став по однос на балансерот. Ако сте го кажале, тогаш се јасно е тука дека некој сака нешто да заштити на сметка на слободата на некој суд, теми. Секојашни не се коментираат. Не се коментираат, не се прочитуваат. Така ли? Ама така. Не може на сметка на правата на албанците и на другите помали етнички заедници да се прекусурате со нешто друго. Никој не вика дека не треба да се бориме против криминал. Да се бориме сите. И ние тоа го викаме. И како политичка партија викаме, ајде направиме ветинг за сите политичари од осамосвојувањето на Македонија. Некој сака да ускрати нечи права. Но оваа алатка, што до сега била ако сакаме да кратиме права на помали етнички заедници, тоа нема да толерираме. Значи, бидејќи тие права дојдаа како резултат вие само наоѓате на тема, пазете, укинувањето на балансирот. На ваша седница на влада е донесено. Со поддршка на ДУИ. Ги извадите сега со мене, ги немам. Ќе видите сами дека сте укажали дека таа алатка е испрошена и упорно појавно се отвара оваа тема. И тогаш и сега сме спремни да седнеме, да преговараме, да разговараме и да најдеме добро решение. Така е. Бидејќи не може еднострано да се укине правата на помалиетнички заедници.
бидејќи никој нема право. Не се укинати правата, ве молам. Така е, се укинати правата. Укината една алатка, едно многу тешко ги имаме во државата. И после следува сега и со албанскиот јазик. Едно е да се седне и да се разговара, и една алатка за која што било утврдена дека е нелегитимна или... Ама едно да разговараш, друго е да укинаш. Дозволете, не ме прекинам. Едно е да седнем и да разговараме, таа алатка што се утврдило дека треба да се укине, како истата, не знам, да се најде по-друго, по-соодветно решение, по-издржано решение, кое што не продуцира контраефекти, а друго е, вие се заканувате со дестабилизација. Не, никој не се заканува со дестабилизација, но ние викаме што се случува моментално во нашите институции на државата. И тоа мора ние... Ама тоа го правите ние цело време. Цело време се укажува на правата или ни ве дека ќе дестабилизирате државата. Кој вика дека ќе ја дестабилизираме државата? Ние викаме, ние ги користиме сите наши демократски можности да ги штитиме интересите на сите помали етнички заедници. Ми да, оваа тема со балансерот, еве, алатка ја велима, тоа е практично постапка, административна постапка, не е ни алатка, туку е процедура. Предизвика бурно внимание. Ајде ќе видиме, може би некој ќе одговори од лидери или одговори некој од примателите на писмото на председателот на Дујали Ахмети. Има ли некој одговор? Очекувате ли некој одговор на ова писмо? Па ние веќе го испративме писмото. Дали има нешто повратно? Дали очекувате некој... Па нормално, чим го пративме писмото, ние очекуваме и одговор да биде што треба. Да има нешто повратно. Темата ми беше, интересно е за Бехтел и НК, некако како новинари, кога бевте опозиција, многу го критикувавте, знае тоа јавноста, нели, дури мислам дека таму се искористи оној зборона конструкција, криминал, депски размери. Денеска велиме историски ден за Македонија, по 50 години, реални работи на автопатска делница, ова реални беше потенцирано, од Гостивар до Букојчани и Кичево како дел од коридорот, тоа е коридорот 8D. Така, 8. А 10D е Прилеп Битола. 10D е Прилеп Битола, да. И сега прилично беше власта расположена, министерот за транспорт и врски, дека започнуваат градежните работи, тоа е американскиот конзорциум Бехтел и НК, па е еден коментар, бидејќи очекуваше може би јавноста некој поинаков пресврт за работите околу овој проект, а сега го добиваме ова. Може би лично јас би посакувал поинаков пресврт, но фактографија е таква како што е. Наследивме договор за кој што коментиравме многу преходно. Како и да гледате, од кој аспект да гледате, одредбите таму и нашата страна што го бранила договорот или делот на владата што го подпишувала договорот, направила таков договор што било како движење во насока на раскинување на истиот ќе носи многу поголеми штети отколку што би имало некаков бенефит. Да не спомнам, тоа би било нешто типот како они што го направија со клинички центар, па се платиха 18 милиони евра пенали, како што беше со другиот клинички со 2-3 милиони или што не подпишената гаранција за кредитот, уште 3 милиони дополнителни, 60 милиони што ги плаќаме евра, све се ова во евра суми што ги исплативме на одобрење на искористени финансиски средства и така натаму и така натаму. Она што ни остана на можност, ако веќе еве ќе цитирам денеска од изјавата што беше, ако се решиме да работиме, да сработиме, да се посветиме максимално и да видиме како истиот тој договор може да биде реализиран за најголем бенефит на граѓаните, а со најмал потенцијален ризик од дополнителна штета. Во тој контекст, еве на пример, беше мислам да и денеска спомнато, бројот на пенали што се исплатени од самиот исти договор преди тоа што некој не си ја завршил работата. Требала да биде завршена експроприацијата, не завршили ни 10%. Тоа го кажа, мислам, и представникот на Бехтел денеска, дека со напорите на владата веќе им се отвори и нова долница може слободно да работат. Делот од дрвната маса, делот во расчистување, како што 10 што го спомнавте, уште од миниот од Првата светска војна. Тоа биле све обврски што Македонија ги земала, да ги заврши до август 2023 година, а не биле завршени. Секој доследен, каде што на изведувачот не му се овозможува простор за работа или поле за работа, како што тие го велат, тоа нас не чини пари. Тоа се све пенали што доаѓа. За краток период, веќе се отвори просторот, уште 1000 дополнителни предмети на експроприација се завршени и доколку го следев директорот на јавното предпријатие господинот Коце Трајановски, укажа и потенцираше дека до нова година комплетната траса ќе биде завршена во однос на овој дел кој што беше наша обврска. Второ, во однос на заштедување на средствата.
предвиделе и подпишале договор, односно офатиле за изведа од 252 милиони евра тунел, кој што практично и нема да има потреба, кај гледам и 20-та колеги тука, бешме ние на еден настан на архитектите и градежниците, кај истото тоа беше потенцирано уште тогаш. Не е тоа наше мисле или на владата, добар дел од филата застана цврста, кај тоа не треба да биде направено. 250 милиони, кои што сега ќе може да бидат дополнително искористени. Понатаму. Значи има потреба тунел, ајде вака прецизно да се. Тоа се технички делови, не. Не, ама добро, тоа е технички дел кој што кошта 250 така, милиони евра велиме. Така. И сега е договорено наместо тунелот да се изведе друго решение, а ние тие пари да ги заштедиме. Односно да биде помала цена на изведбата. Знам што ќе му кажат, пребенсне и за тоа ќе го продискутираме. Слична варијанта беше и со Кичево-Охрид. Каде што веќе беше случајот пред арбитража, 50 милиони евра да, беа. Да, Кичево во Охрица кон посебно да го поразговараме. Во секој случај, сите сте сведоци, сите сте сведоци. Истата траса ја поминуваме и претходно, 300 милиони беа потрошени, малте не беше ништо мрнато, поради бидејќи некој се нафатил да не си ги заврши своите обврски. Денес кој како сака да разгледува, кој како сака да тврди. Веќе сте сведоци на една интензивна работа, каде што ќе бидат видливе и првите чекори или она како што рековме после 50 години веќе да таа траса се движи и сметаме дека ќе бидеме во со полна посветеност и на владата и на министерот и на јавното претпријатие дека конечно ќе може да се реализира како што е замислено. Благодарам. Сакам да искоментирам во насока на реализацијата на еден од најголемите проекти во историјата на независна Македонија од 91 година наваму, тоа е изградбата на 110 километри автопатски делници, нешто кое што претходната влада го започна, нешто кое што претходната влада тврдеше дека е најголем проект и нешто за кое што тврдевме дека е единствената шанса да не направи земја крстосница во регионот. Ние сме земја која што не излегува на море, но нашата предност може и мора да биде вкрстување на тие два коридори. Јас ќе кажам уште еден аргумент. Во 2023 година јас со Европската Унија ја потпишав спогодбата за тоа да коридорот 8 од мапата на Comprehensive да влезе во мапата на главни или Core Networks, на главни коридори во овој дел од Западниот Балкан. Тој почнува од Италија, преку Албанија, Македонија, Бугарија до Црното море. Тој коридор беше на споредната мапа. Денеска, благодарение на таа влада, е ставен на главната мапа. И денеска, за прв пат во историјата, Македонија е поставена централно на два паневропски коридори. Не, што е за нас придобив. Не, че вие се согласувате дека ова е историски ден за Македонија? Дека не, апсолутно не. Ние можеме само да кажеме дека овој историски ден уште еднаш покажува дека ВМРО-ДПМНЕ има неконзистентни политики. На историски кон, беше таблата која ставевте и потрошите 300 милиони за ништо. Кон многу прашања, вклучувајќи го и преспанскиот договор, па сега е и овој проект, но ние и тогаш, нашата политика е конзистентна, ние и тогаш велевме овој проект ќе ја вгради државата таму каде што е местото, ќе станеме крстосница на Балканот. ВМРО-ДПМНЕ е тогаш велеше, не треба да се реализира, денес ке излегуваат велат, го менјаат стар. Не кажав ја менјаат и тогаш кажа, значи, ќе лош договор подпишем. Значи, прво, поради пенали и веќе подпишен договор, не можеме да ретерираме договор. Еве да прецизирам. Значи, прво, овој договор за прв пат е по новиот концепт на градење, за кој што изменивме неколку закони во собранието. Да, но имаше што дилема дали треба ВОТ да се решаваат ситуациите. Значи, ние за прв пат и други земји во регионот работат по овој нов концепт, тврдиме и денеска јас тврдам и тогаш тврдев дека овој проект ќе се движи побрзо отколку сите останати. Ќе ви посочам само. Градско Дреново Фариш, Ранковце Крива Паланка, железничките пруги, кои што се работат по стариот концепт, не дава таква брза реализација и прогрес. Овој концепт дава брз прогрес на работите и тоа се гледа. Ама една комисија можете да направите. Ама мора да се доискажа. Мора само да се доискажа. Таму каде што денеска беа представниците на владата, таму најмалку три пати вашите колеги новинари со претходната влада беа. И таму имаше механизација и багери и се работеше. Дали се тоа гледа од постоечкиот пат е друго прашање. И тогаш тврдеа од ВМРО-ДПМНЕ не се градело, ние бевме на терен, новинарите се сведоци. Погледнете ги снимките, март месец претходно во текот на зимските месеци, таму механизација имаше. Денес ке издегува вела, сега прв пат се работи. Тоа не е точно дека прв пат се работи. Добро, ајде, ајде, Рустемин, како, еве,
Човек кој што ги преку, како поранешен директор, преку ваши раце, преку трезорот на јавното предпријатие, поминува исплатите за Бехтелинг. Па вака, не знам дали да коментирам или да не коментирам, бидејќи дојде време каде што и ВМРО рече за овој проект е историски проект. Тоа што го кажавме ние, кога подпишавме договор и кога рековме дека ова е историски договор, каде што Македонија од обиколница ќе стане раскрсница во регионот и као, ќе градиме европски коридори, ние денеска сме сведоци дека на ВМРО им требаше повеќе време да се убедат дека ова е вистински... Значи исто сте изјавиле и сега историски ден на ВМРО и вие тогаш го оценивте како историски проект? Јас од денот кога подпишав го подпишав договорот на пресконференција, тогаш реков дека ова е историски договор за Република Северна Македонија. И можете да ја земете таа пресконференција на 3. март 2023, кога го подпишавме договорот. Прва работа, втора работа. Тоа го каже и господинот Гочфарски, дека ние со овој договор почнавме со нова методологија за изградба на патиштата во Република Северна Македонија. Бидејќи, требаше да го смениме методологијата на градење на автопатиштата. Кога ги гледаме сите други проекти на изградба на автопатишта, најдобар пример е Кичугорит, што можеме да разговараме и после, па имаме Рамковци Крива Паланка, па Градско Дреново, Фариш Дреново и сите кај што ни треба по 12, по 15 години да ги завршиме тие патишта. Со ова методологија, ние од денот на подпишувањето на договорот, ние имаме завршени работи. Ништо. Затоа денеска тие беа таму да гледат градежни работи. Ние за ова време избравме проектанти, геоменички испитување, проектиравме, донесовме урбанистички проекти за сите траси, Кичево, Гостивар, Бојкочани, па Прилеп, Битола, па Тетово, Гостивар. Значи, административниот дека, кога ги гледа, е... ако го споредуваме со стариот модел, стариот модел, од денот на активности за проектирање, до денот на градење, почнење со градежни работи, треба најмалце 5 години. Не, поентирате, Рустем, знаете што сакам да... Поентата е тоа дека од септември, од 13 септември, ке биде како резултат на променета методологија, како резултат на решени ситуации. И како резултат на промена на методологија од црвен фидик, сега на модифициран фидик, каде што и проектираме и градиме, тоа е заслугата на овој договор, што е договор Бехтелиенка, има и во Албанија, имаше и во Албанија, во Косово и во Србија, сега моментално тие работат, но тоа е како резултат на тој договор и нова методологија, како резултат дека ние од почеток имавме урбанистички проекти, каде од прошла година почнавме со сите, чекај, ме мола, со сите процедури со за експроприација. Ама експроприацијата, ве молам, експроприацијата не се врши кај јавно предпријатие за државни патишта. Експроприацијата се знае кај се врши. Се врши кај други државни институции. Тоа е управа за минерални суровини, се врши кај јавно предпријатие, па можеме да како. Сите тие што вика сега почитуваниот директор на јавно предпријатие Коце Трајановски, што вика 2400 парцели, а беше 1400 парцели од кога сум бил јас тамо, и овие 2000 и нешто беа почнати процедури од наше време. Сега може да се биде од те наш, да ги завршиме до рано на утро. Граѓаните тие од Баница многу добро знаат од кога се работи таму на градежни работи. Вие потрошивте 300 милиони евра и сплативте за административни... Тој сплативте 300 милиони евра. Епа колку се? Не се 300 милиони евра, 278, ќе ми спорвам. Добро информиран. Добро. За административни процедури, за незавршена експроприација и за неисчистена траса. Вие ми велите мене, дека договорот беше важно да се подпише, а не е важно како ќе се реализира. Не, не, не. Вие ми велите мене, дека немавте обрска, дека немавте обрска до август. 110 километри автопат, и сега ви кажувам дека за 5 години ние ќе имаме завршени 110 километри автопат. Дали имавте обрска, експроприацијата до август 2023 да биде завршена? Имавте.
Дали ја завршивте, не ја завршивте. Дали плаќаме пенали, плаќаме пенали. Дали се кошува со работа, се кошува работа. Што пенали плаќаме? Да не плаќаме никакви пенали, бидејќи овие... Ова што го кажав еди од почеток, да се така... Дезинформација, да ја бидејќи, не плаќаме никакви пенали. Не е самиот договор како проблем. Начинот како го подпишавте, кој го подпиша договорот и истото што го рекова неспособност истиот да се реализира. Се докажа, самите вие го докажавте на не, на дело. Точно, не, ден, точно, не, точно, бидејќи да сега имаш градежни работи, и, не може некој со магичен штаб сега да излезе тоа и да ви каже. Нека вратат и вјавата, ве молам, од телевизијата на изведувачот на работите, слушате ги неговите зборови, па после дайте ми го истиот овој договор. Значи, може да го појаснам. Значи, секој проект кој што се реализира во државата, па и надвор. Не, овој сите. Овие и урбанистички проекти километар за километар, не е како другите. Може да објаснам. Значи, која ми е поентата? Секој проект кој што се реализира, и најмалиот проект во општините, од 1 милион денари, е проект кој што има одредени процедури кои што треба да се завршат додека да започне реализацијата на тој проект. Овој концепт кој што за прв пат го утврдивме, е концепт некој кој што ние сме го измислиле тука, е концепт кој што во регионот давал подобри резултати во други земји компаративно гледано и ги решава голем дел од проблемите кои што ние сме ги имале и сме ги почувствувале при реализацијата на сите други проекти претходно кои што се реализирале, посебно големите. И сега, и најмалиот проект, ако го земеме, има одредена техничка документација, урбанистички план, изработка на идеен проект, основен проект, одобренија, експроприација која е потребна да се реализира, за да дојде првиот багер и првата машина да работи на терен. Значи, претходната влада направила урбанистички проекти, односно заедно со конзорциумот кој што ја превзема обврската да работи урбанистички планови, да работи на идејните и основните проекти и владата, односно ЈПДП да ги одобрува. Ќе направиме неинтересна емисија ако навлеземе надвнатре во техничките детали, да, што бе измените сега со законите, односно на самите процедури. Има аргументи тоа е прво. И факти. Не може да, фактите да ги заобиколуваме. И вие толку ги опростите што ние сметавме дека има ризик да се направат серија на манипулации. Ви рекосте бомбите од Прва светска војна, па таа постапка беше на влада која претходната влада ја водеше државата. Како што не ги чисти? Тогаш се водела постапката, да потоа се избира фирма која што ќе го чисти. Ама тоа го кажа во преговорите. А мислите вие дека се почна од вас? Не почна ништо од вас. Интересите на државата и граѓаните. Знаете како? Тоа ни се случува вас и сега како што имаха. Ако мислите дека се почнува со доаѓањето на новата влада, тоа може така вие да го замислувате. Напротив, не е така. Ќе беше добро да е така, ама ова ние во наследство. Мора да има институционална мемориа оваа држава. Не може се да носителите на функции треба да можат, за тоа се реализира, граѓаните да имат бенефит, а да нема гранати кои што стоја Прва светска војна. Имавме не, јас борам за пеналите што ги плаќаме. На кој начин се реализира? Не плаќаме никакви пенали. Ги спомнуваме пенали, да треба да повикам реклами. Кој пенали плаќаме? Јас не знам дека платиме ние пенали. Ние платиме како држава, серија пенали ради неспособността на власта на СДСМ би дуи преходно. Не само водно со тоа. Тоа како не е. Кажа преходно, ги повторам. Дали за клинички платиме пенали? Дали за другата болница исплати фрапенали? Ради раскинувањето на договорите. Јас зборувам за овој договор за коридор 8. Дали имаше одредба со која што треба се плаќа? Нема исплатено никакви пенали до сега. Јас ти гарантирам. Ако сакате да ви го објаснам малце за тоа. Ве молам само кратко, бидејќи мора реклами да повикаме. Кратко само ве молам. Сега, бидејќи беа определени трасите од Гостивар до Бојкочани, и тамо требаше да помине трасата над пештерата Убавица, и тамо беше заштитена зона од Министерството за животна средина, Министерството за животна средина не даваше согласност за урбанистички проект да помине на тоа место трасата. Затоа требараше од ЈПДП, па и од Министерството за транспорт и врски, да најдеме друга траса што ќе ја заобиколи пештерата Убавица. Кога требаше да ја заобиколиме пештерата Убавица, ние дојдевме во ситуација каде што имавме две алтернативи. Една алтернатива беше со тунел да се помине тоа, и втората беше без тунел. Втората алтернатива без тунел требаше да оди на надморска височина од 1180 метри надморска височина, што треба да се повтори страша. И зимско време, кога градиш коридор и ќе имаш поголема фреквенција на возил и на камиони и на транспортери, тогаш Бехтел и Енка предложеше или плюс една лента на автопат, бидејќи таму секако дека камионите ќе возат многу по мала брзина, или со тунел.
ние побаравме да се изврши cost-benefit анализа од експертите. И со cost-benefit анализа од за прва варијанта и за втора варијанта. Да, само беа предвидени 18 критериуми. Врз основна тоа ги оцениле и прва и втора варијанта. Според сите тие критериуми, на 15 критериуми, што беа предложени од страна на експертите, каде што беа ангажирани 25 експерти, 25 експерти, и тамо беше кажено дека на 15 критериуми беа за тунелско решение, бидејќи кога градиш автопат, треба да мислиш после и за одржување, и за зимско одржување, и за... Добро. Ама тоа е новиот модел, каде што тоа позволува во секој момент. Вас основа на сите тие критериуми... Ја само така да прашам, станете дополнителни 252 милиона? Сега, кога зборуваме за износот на договорот, договорот е 1,3 милиарди евра. И во основа на предпоставени количини. И тие количини се мерат од страна на надзорот. И во основа на тоа се фактурира. И во основа никој не зборува сега за буџетот. Зборуваме за подобра варијанта, и подобра варијанта од експертите беше тамо беа и градежниот факултет. Имаш мислење од градежен факултет? Да. Ја за да можам да се вратам на вашите изјави, само сакам да прашам кратко и јасно. Стави се дополнително 250 милиони. Експертите како викат и на кој начин треба награда. Ама тоа ги подиштува на видите тврдења преходно што ги верам. Мора, овдека правиме една кратка пауза за реклами и продолжуваме со вториот дел. Продолжуваме со вториот дел од емисијата. Јаревски, со вас сакам уште едно автопатско решение, Кичево-Охрид. Ваква е изјавата од вашите колеги од извршната власт. Следната туристичка сезона ќе започне со новиот автопат Кичево-Охрид, освен кај позицијата кај село Ботун, бидејќи таму има големо свлечиште. Кичево-Охрид се да само го наследи од претходната влада на ВМРО ДПМН, предводена од тогашниот со динамика од премиер Груевски. Но те не половина завршено, добро? Половина завршено, но мислам дека тие проценти што остана практично се третира и се дефинира како најпроблематични од целата таа траса од страна на претходната власт. И еве велиме, наскоро, тоа следна туристичка сезона, еве, кај да ќе дојде, ќе го имаме и овој автопат. Ако се сака, ако се работи посветено, макотрпно, со полна енергија, искрено и честно, се е возможно и може да се реализира. Mm-hmm. За овој автопат, што е да кажат колегите? 7 години да не се заврши, тоа е период каде што малте на две генерации да земете некој средно, да го ставите на факултет, ќе заврши и ќе може веќе понатаму да проектира. Нема оправдување. Стигната ситуацијата беше до арбитража. Некој сакал да ги такочи процесите. Се реши. 50 на милиони евра да штедев при свистото. Можете реагирате како сакате, стоеме на тоа. Ќе го кажем така. Добро. 50 на милиони се заштедија. Ова е кинески синохидро, само да кажеме. Анексо 6, подпишан 23-та. Вие сте го подпишали. Не го реализирали како што требаше. Сега, тоа се неколку чекори кои што веќе гледаме динамика на самиот автопат. Не треба ништо повеќе. Джабе ние овде кога се расправаме, можеме до раните утрински часови. Поминете еднашка со возилото на Кеохрид, тогаш ги бројавме, ги имавме 7 работници од целата траса, кога поранешто премиер велеше дека се работела турбо, сега можете да видите разлика. И на едниот, и на вториот автопат. И тоа, кога се кажало дека до следната сезона ќе биде реализирано, ќе биде реализирано. Не сум уверен. Mm-hmm. Не дека нема проблеми. Секогаш има проблеми при изведната. Од различен тип. Некогаш за некои работи, дури што и да направите, може би ќе биде виша сила, не знам, лоши временски услови и така натаму. Но разликата помеѓу одговорна и неодговорна влада е посветеноста на изнаоѓање на решение на проблемите при изведбата на вакви големи капитални проекти. Иначе факт е тоа дека вакви големи стратешки проекти поминуваат мандат на една влада. Mm-hmm. Ја верувам дека за краток период ќе имаме повторно можност во оваа истата емисија да бидеме повторно во истиот состав и ќе можеме да констатираме реализација на уште едно ветување страна
на договорот да помене. Бучварски, мислам дека овој автопат беше една од слабите точки, тие изјавите на партиските собери, каде што се бараше од вас датум да се каже, ке почне Кичебухри 26-та, 24-та, 28-та, со тогашниот премиер, на вистина дури на крај завршија како некоја шала, дека секоја година велевме следната година и може би оставија на вистина трага во вашето министерување, па Јаревски веќе рече ученик да беше студент, па ке го завршеше тој автопат. Прво, ајде да се вратиме наназад, бидејќи за предходниот автопат кој зборувавме за коридорите, се говореше за таа влада која го започнала проектот. И ние тврдиме дека со тој проект се надминуваат голем дел од проблемите на предходните случаеви кои што ги имало оваа држава. А овој автопат Кичево-Охрид го започна таа влада на партијата на господинот Јаревски, кој што е започнат со таков концепт, со такво идејно решение, кое што потоа ги покажува сите свои недостатоци. И тоа, јас сега не сакам да обременувам дебатата, го објаснуваш и деканот на градежен факултет, да, и професори и експерти. Многу, да. И ние бевме на терен со сите тие експерти, со сите новинари кои што сакаа да дојдат пред неколку месеци таму, и сите новинари увидаа дека има 16 нови сплечишта. Тие не може да се случат и денеска, не посакуваме, дај Боже да нема такви ситуации, да се решат сите тие слабости на тој автопат и да тој час поскоро биде ставен во функција. Околу тоа како и кога и колку бил реализиран. Ние кога ја превземавме власта во 2017 година, се направи еден анекс во 2018, ако се сеќавате добро, кога проектот се заокружи на 598 милиони евра. Тогаш се накачи сумата. Се накачи сумата. Зборуваме за таа сума, бидејќи ако зборуваме за процент на прогрес на работите, се зема од целата сума на реализација на тој проект во моментот кој што ја има и се вади процентот на реализација до тогаш колку е исплатено. Има финансиски, и прогрес фактички на терен. Ние кои ја преземавме власта, имајќи ја предвид и овој анекс кој што е беше направен за репроектирање, за ублажување на косини, за нови потпорни зидови елементи и така натаму, беше 30%. Ние ја предадовме власта со сите проблеми, репроектирање, работа на тие косини со 80 и кусур проценти. Тој автопат денеска, по превземањето на оваа влада, тој автопат е реализиран со 80, над 80%. Е се, тоа не значи дека не е работено. Тоа значи дека во исклучително тешки услови, јас можам да кажам дека се решени голем број на проблеми. И би поставил едно прашање, ако толку било едноставно, зошто уште две години ви треба да го реализирате тој автопат? Затоа што има проблеми и треба да се решаваат. Тие автопати, такви, посебно тој проект, кој што навистина покаже слабости во проектирањето, бидејќи таму основниот проект е од 99-та година. Да, сме го разговарале дека со професорите од градежен факултет. Е, сега, тој проблем се надминува во овој проект на Бехтел и Енка, бидејќи денеска тие проектираат во реално време, во 24-та и одма реализираат. Да. Значи, ние ги увидовме проблемите и со новиот концепт тоа го надминуваме. Добро, добро. Значи, ако нема фидик, не може да работите. Лоше пристапот. Ако идеме така, ние имаме еден проект голем, кој што е со физикот, и имаме 10 проекти кои што се во тек, отпочнати од ваше време, кои што не се понеја. И по таа логика треба да речеме не можеме да работиме. Не е така. Не можеме да треба се посредиш, треба да си работиш, треба да лоцираш проблемот, треба да најдеш решение. На крајата клиша, да не бидеме досадни за гледачите. Што ги интересира нашите граѓани? Дали течат работите и кога ќе се заврши? Тоа кога што господи Дворецка покажа. Дали до тоа ќе се заврши? Боже, јас да покажам нека господи информација. Не само вие, ваше прв човек. Три пати имаше изјава, до крајот на година ќе биде готово, вие ќе возите. Еве сега ние имаме изјава дека до определен рок, дека тоа ќе биде завршено. Исто како што имаме изјава дека години да кажеш последна како експроприација дека ќе биде готова до нова година. Ние тоа се обетуваме кои исполнуваме. Не баш така. Разликата граѓаните не сме ќе умеме. Не баш така, бидејќи кога зборуваме за Кичево-Охрид, јас неколку пати сум кажал. Типичен пример како не треба да влезеш да градиш автопат со лош проект. Тоа е сфарно најлош проект што го имам. И сфарно имаме сериозни проблеми, посебно кај слечиштата што се појавија, и тамо сериозно треба да се најде добри решенија за тие слечишта, бидејќи јас одговорно ви тврдам. Сум бил тамо, сум бил како прв човек на јавно предпријатие, имам многу повеќе информации од вас како пратеник, бидејќи сфарно тие слечишта
барат одлично техничко решение за патот да биде сигурен. Кога зборуваме за роковите, само да ви кажа, кога зборуваме за роковите, роковите веќе се определени на последниот анекс што ние го преговаравме со Синоидро. И тој анекс беше изгласен во собрание со... Што сакате да кажете? Декова што го читам сега јас до... По тие се роковите што нареди... Шечка сезона... По тие до 2026-та. На 6-тиот анекс на 2023-та, што не беше викториран никогаш? Што не поставивте и што не исплативте? Што не исплативте? Што интересен детал, значи, ова договорено. Прошлиот парламент се врати од распуштање и го гласа последната, последен документ што го гласаше последниот парламент беше анексот Кичево-Охрид. И таму во тој анекс, анексот број 6, точно се предвидени роковите која делница кога ќе биде завршена. Било како 25 една делница ќе биде во следната година. Сега не можем на памет, не ги знаем, мај, јуни, не знам кога, па после, до крајот на годината, втората, па после 26-та година треба да заврши автопатот. Тие се роковите што ние ги преговаравме со Синоидро. Кога зборуваме за клеймовите што ни вика господинот, не е точно, бидејќи Синоидро само го достави клеймот и ја повлече клеймот, бидејќи никој не преговарал со Синоидро, Синоидро тоа го направи бидејќи во арбитража со неговиот подизведувач Викторија. Да, и тоа не, не може да има клеј, не може да имаш клеј кога имаш активен договор и кога имаш... Рустеми, важно на крај ќе биде кој ќе исече црвената лента. Не, ние сме многу задоволни што темпирано пред избори, пред некој изборен циклус. Ние сме задоволни во тоа што дадовме голем допринос ние да ги решаваме проблемите што беа на таа траса. Еве премиерот што ќе рече. ВМРО за сите наши работи да дојде и да се фали за 3 месеци ги реши сите проблеми. Интересна изјава има премиерот Мицкоски пред некој ден токму за на тема инфраструктура и вели лицата од ДУИ од претходната влада 2 години се сликаа дека го отпочнуваат коридорот 8 и коридорот 10Д и освен што исплатија 350 милиони евра аванс не поместија ниту еден милиметар, ниту од коридор 8, ниту од коридор 10. Не е точно дека е така, во тоа време од подпишувањето на договорот со Бехтел и Енг, 8 март 2023 година, добре, ние извршивме големи обврски и проектирање, и урбанистички проекти, и геомеанички испитување, градежни работи на терен, бевме заедно со амбасадорката на терен. Која американската и денеска што беше во друштво со... И, да, со денеска ете така, го имам и тука, ако сакате да ја гледате и сликата, да, кога да, бевме на 13 септември 2023 година, да, кога ние ги отпочнавме градежните работи кај Бањица. Да, каде да, што ајде, беше, завршуваме, сакам и за железницата да имаме малку простор да споменеме. Ако може кратко, прво сакам да искоментирам дека изградбата на овие проекти не е за кој ќе пресече лента, тоа тие се проекти за граѓаните, пред се и за развој на државата. Бочварски, ако знаете сакаме, дека е важно кој ќе пресече лента, така како не е важно. Важно е граѓаните да имаат модерна инфраструктура. Проектите кои што се започнати, 90% е завршен, ја предадовме власта, 90% завршен градско дреново фариш. Над 90% завршен Ранковце Крива Паланка, два експресни патишта. Од една страна велат представниците на новата власт не се работело ништо до сега, а од друга страна единствените активности на терен ги гледаме на проектите кои што ги работела претходната власт. Дали ова е ова до проекти... границата со Бугарија води експресен пат кој околу нова година ќе го пуштиме во сообраќај. До нова година експресен знаете прилеп колко... градско. Е тие два. Знаете да, колку проценти прогрес ги предадовме? Како... Ги започнавме, најави, да, ги започнавме и ги предадовме на над 90% прогрес на работа. Дали знаете и тоа значи година и пол на барање од Европската Унија не направиле меѓуресорска комисија. Меѓу транспорт и ЕПДП. На барање од прво, прво градско дреново фариш, ако, прво, ако мислите дека некој во тие институции треба да дојде и да седи само и да сече ленти, не е така. Секогаш има некои процеси кои што треба некои раководители на тие институции да ги движат.
Не може да очекувате дека кога ќе дојдат новите директори, министри, ќе седат и проектите ќе течат. Има секој ден некој нов предизвик. Ние сме ги решавале и затоа тој проект, еве градско дреново фариш. Од нула прогрес на работи се почна. Од почеток на изградба. Да ги споменам Штип Радовиш и Штип Кочани, два нови патишта, започнати и завршени во време на СДСМ. Тоа е затоа што се работело. И затоа велам, тие проекти со над 90% прогрес се веќе пред, како што велите и вие, сечење на лента. Завршени да, со останати асфалтерски работи. Да, заврши, ќе се заврши. Тоа што е добро, што е почнато, ќе се реализира. Тука е неспорно. Но јас можам да ви укажам на разликите помеѓу едната и другата власт. Дека имате големен интензитет, попосветена работа, поголема одговорност, намалени ризици и оштета да граѓаните и максимизирање на бенефитот. Е, сега ќе ви кажам нешто друго. А ние сте тука, повторите се сретнеме и ќе видиме дали ќе биде реализацијата истина. Много е важно кој проект ќе го започне ВМРО ДПМНЕ. Бидејќи се ова кое што денес ќе го работите, се проекти почнати од претходната. Кој повеќе работи и кој? Па историски ден со освен проекти по општините сега за сега, тоа е почнато од време на СДСМ. Колку можеме да земеме? Ако сакаме да знаеме кој работил повеќе и кој помалце, тоа се докажува со финансиски извештај. Тоа се докажува со капитални инвестиции. Ама се покаже кај вас дека сте ги потрошиле парите, а ништо не видовме. Се видовме да одворкате се парите. Имаме време за ревизија. Ќе отвореме за ревизија, ако се јадите внатамо да се движиме. И да се отворат сите, бидејќи овде ги... Мене ми е многу жал што не беше присутен тука министрот, бидејќи министрот секој негово излагање вика обвинителство, ревизија. Да, па и тоа за јас го повикувам јавно тука да ги испрати сите во ревизија и сите во обвинителство. Да, и пратени се. Нека се испратат сите. Ние сме работеле од почеток до крај многу трансparentно. И за се, и за Бектелиенка, и за се, секој корак што го имаме преземено, ние го имаме известно и населението, молам. Дали договорот е јавен? Зошто не го објавите ви? Не, јавен проблем. Ама нека го објави министр што рече дека првиот ден кога ќе стане министр ќе го објави договор. Нека го објави. Тој рече дека многу коруптивен договор, сега вика историски договор. Тоа што го кажува ми ние. И требаше многу време. И тоа што кажува сега. Работете, дека тоа што кажува дека е одната трасата Скопје Влаце. Само еден аргумент околу експроприации, да бидејќи денеска беа актуелни за експроприација, околу 1000 парцели биле експроприирани. Ја ќе ви кажам за Кичево Охрид. Преку 3.500 експроприации реши тогашната влада за да тој проект од 30 на 80% скокне прогресот. 3500 експроприации на проект кој што веќе неколку години се работеше од нивна страна. Така е, на значи, вие им ги дадовте ингенеците на тој. Ние не, ние да не, ние не, не, пазете. И кажете ми ја тоа што разлика да дошло таму сте можеле. Ве молам, што таму сте можеле, а овдека не сте можеле ги реализирате. Експроприација, експроприација не воли... Истите луѓе, ваму реализирали, овде не реализирали. Ако сакате да се разбереме, да се сослушуваме. Прво, експроприација во државата не води ни Министерство за транспорт, нити ЈПДП. Води управата за имотно правни работи. Предходната постапка, процедурите одат преку Биро за судски вештачења и некои од тие предмети завршуваат и на Управен суд. На вистина, тоа е долга процедура, некојаш може да биде ако граѓаните се желат. Ја ви кажам дека на Кичево Охрид 3500 експроприации и ние не излегувавме да правиме театар дека сме решиле 3500 експроприации. Не, дека е проблемот што не решавале и не сме се фалеле со тоа, тоа не било теком на работа. Проблемот бидејќи не се решиле, а не било се решавале. Сијата секогаш е динамичка, бро. Околу Бехтелинков, дека сакам да заокружиме, некаде мислам на крајот на август беше кога премиерот соопшти дека имало обид за подкуп за да се продолжи тендерската, ама ова е за коридор, за железницата, да. За железничкиот коридор. Ево, ова нека биде влез во овој дел, бидејќи имаме уште десетина минути околу железничкиот коридор. Интересна беше оваа изјава на премиерот, до денеска не видовме некое постапување од страна на надлежните институции, конкретно да се објасни, мислам, ние лиферувавме информации за фирмите и така натаму, но официјално што се случи, кој тоа се дрзна да понуди подкуп на премиер за еден ваков мегапроект, Јаревски со вас, освен што ја зборувавме Бугарија за коридорот, железницата сега ја зборуваме, нели, осмицата. Нова железница на коридорот 10 и реконструкција на постоечката. Тоа се во тек веќе работи. Сакам да прашам, веќе ја ставаме и Албанија во игра, еве новите изјави на министерот Николовски се
чуму ние ќе градиме, па и на премиерот, ако не знаеме Албанија каков е планот, бидејќи таму треба нели да излезе железницата, и каков е планот на Бугарија со незините километри од незина страна. Тоа се огромни пари. Точно. Огромни пари се, но и од огромно значење. Можеме... Но тоа е НАТО траса, еве, вака да кажеме народски. Економската исплативост на осмицата во однос на десетката е повеќе дискутабилно. Кај десетката е неспорно. Има економска исплативост, треба се направи развојната компонента до максимум. Кај осмицата е нешто помала и подискутабилно. Но, исто така е неспорно дека тоа станува збор за геостратешки проект. Во ниту еден момент, ниту министерот, ниту било кој од мнозинството до сега укажал дека ние сакаме се повлечеме од проектот. Но исто така е наследен со серија на проблеми. Втора работа, ако веќе инвестираме во истиот проект, а не е мал, далеко од ефтина, така. Добра. Ако веќе идеме во насока на негова реализација, сакаме истиот да биде искористен. Добра. Да носи бенефити, да може се движи, да може се движат луѓе, стока, патници и така натаму. И во намената со геостратешкиот елемент. Од тука моментот, за првата траса, мислам дека ќе биде готова до наредната година. Бељановце, ќе ми коригирате како е во Кумановско. Тоа ќе биде завршено. За втората и за третата етапа треба се седе и да се разговара уште еднашка со нашите со тимовите од бугарската страна. Не сакаме да заврши на средина на тунел. Да видиме или да ги отпочнат тие активности од друга страна, можеме да се реализира тој тунел да биде завршен или да се направи некоја алтернативна траса на двојно задоволство, све во насока истиот проект да биде реализиран комплетно. Препоставувам дека и делот со Албанија е во таа насока. Немаме намера да остапиме, ќе направиме се што можеме, да ги отстраниме сите негативности што се воочени, да се намалат сите ризици, ќе се зголеми динамиката до максимум, но сакаме да имаме известност во однос на користењето на истиот. Апсолутно, ние немавме изјава за ретерирање, но ваква е изјавата. Потребно е да се ревидира проектот, така, да се прилагоди цената и да се дадат гаранција од страна на Бугарија дека и тие ќе го завршат својот дел. Има уште една изјава пред тие, ако може да се надобразам. Уште една изјава пред тоа имаше. Ова е доволно да биде офатен цел ова што не е пред ова имаше уште една изјава да се пренаменат средствата од таа пруга за другата пруга. Имаш и размислување да иде преку Делчево што исто така беше од бенефит исто што наредниот ден министерката за финансии го демантираше и сама укажа министерката од истата влада дека не е возможно да се пренаменуваат средства од еден проект за друг проект, бидејќи таму во тие средства има 210 милиони евра грант. Неповратни средства од Европска унија и околу 350 кои што се кредит, поволен кредит од Европска банка за обнова и развој и Европска инвестициона банка, значи по половина. Што е многу важно, на почетокот кажавме дека од исклучително значење се да изградиме два коридори 10 и 8 автопатска делница, двата коридори да ги завршиме со железничка пруга и 10 кои што е генерално во една добра кондиција, меѓутоа ако зборуваме за брза пруга е нов процес кој што треба да се реализира, меѓутоа и тоа е нешто кое што треба да бидеме заинтересирани и да водиме играта за тој проект кој што е долгогодишен и долгорочен. Апсолутно, јас го потпишав меморандумот со Србија за брза пруга која вие протестиравте и блокиравте се во собрание. Втора работа за овој проект за коридорот 8. 21 година, некаде есента, потпишавме меморандум Македонија, Бугарија и Албанија во Софија, со кое што се образуваме трите држави да ги направиме сите напори до 2030 година коридор 8 да биде оперативен на железнички план. И тоа е нешто кое што владите во тоа време го кажале дека се заинтересирани. И македонската, и албанската, и бугарската влада. Потоа добивме подршка од Европска унија да тој коридор биде ставен на главната мапа на коридори, бидејќи ја видоа иницијативата од овде. Првата делница Куманово-Бељаковце веќе треба да биде до крај на годината, ми се чини, готова да се заврши. Втората делница се работи, исто така, со некаде, мислам дека е преку 20% прогрес, и третата е оваа која што е деновиве најактуална. Да. Изборот на трасата, тоа го потврди Европска делегација, е направена во 2013 година, која била повторно ВМРО-ДПМН, но не важно која политичка структура била, се работи за feasibility студии кои што ја даваат исплатливоста. И тогаш е укажено дека оваа траса по која што е овој проект, дека е најдоброто решение, бидејќи е многу тежок планински предел. Тоа го потврдува и представникот на Европската делегација во Скопје.
Худолин, кој што имаше изјава со кој што сме се договорили. Тоа е движење од бугарска да. Страна. Она кое што нам треба гаранција, ако ја инвестирам 500 милиони евра, треба да знам дали ти ќе можам нели да го коридор, нели сите сме обвезани да го и затоа бараме било што од нивна страна дека тоа ќе се реализира. Апсолутно, јас ви кажувам во наше време, јас сум потпишал меморандум со кој што Бугарија гарантира и Македонија гарантира и Албанија да гарантира. Да, ама тоа не гледаме ништо да се случи. Ние работиме од таа страна се останати не знам колку ти или 4 километри. Важно е да работат. Ние апсолутно треба да разговараме со нив. Но проектот е многу важен пред се за домашните македонски компании. Да. После да зборуваме за остатокот од Европа. Во финале сакам да завршам со уште една еве политичко прашање блиц за сите Рустем и со вас. Бугарија ве известно ќе добие влада, се уште не знаеме дали така ќе биде стабилна и колку стабилна, но ќе ја предводи од она што го знаеме Бојко Борисов. Мислам дека тоа беше еден од функционерите кој остро беше критикуван од актуелната власт во накупчена функционери со различни зборови од страна на раководството, од страна на владата. Очекувате ли дека нешто политички ќе можеме да промениме ако велиме дека сега сме во процес да ја натераме некако Европска Унија, што се вели да има разбирање да ги разработиме, како што вели Урсула фон дер Лајен, уставните измени, дали имаме простор, одложено дејство, гаранции и така натаму, дали мислите дека може да се создаде некој политички амбиент, подобар, за да избоксуваме некоја подобра политичка позиција? Сега, ставот на ДУ е јасен. Ние од почеток, како политичка партија и како Европски фонд, бевме ние да имаме уставни измени и да ги почнеме преговорите со Европска Унија и да бидеме заедно со Албанија. За жал тоа не се случи, за жал Албанија веќе ги почна преговорите. Ние уште не ги почнахме, затоа викаме ние многу треба да бидеме внимателни како политичари и како функционери и на власта и на опозиција, што изјавуваме, а посебно со Бугарија. Ние знаеме дека таму имаше политичка криза и не знаеме дали ќе се формира влада. Ние сакаме што побрзо да се формира владата и ние треба да се залагаме сите што побрзо да најдеме решение, да направиме уставни измени и да почнеме преговорите со Европска Унија. Тоа е јасен став на ДУИ и ние секоја ќе се залагаме на тоа што побрзо да почнеме преговорите со Европска Унија, бидејќи ако не ги почнеме преговорите со Европска Унија, тогаш влегуваме во такви немирни води каде што не знаеме како понатаму. Тоа вие така го перцепирате, ако нели ги прашаме представниците на власта, и без почеток на преговорите, и со почеток, ние мора да си ја вршиме домашната задача, да си ги спроведуваме реформите, животот оди понатаму, не чекаат реформи во судство, во економија, инфраструктура со Србија, да ја спомнахме, брза пруга. Сега, ние се залагаме и како ДУИ, и секој се залагавме и за сите проекти, и за железничка пруга. Ние бевме во коалиција со ВМРО кога почнавме за изградба на коридор 8 на железничка пруга. Ние сега сме со ВМРО, со СДСМ што бевме во коалиција и го подпишавме договор за изградба на коридорот 8. И ние секогаш сме за тоа да ги направиме нашите задачи што ги имаме овде. Но од искуството што го имаме, од тоа кај бевме ние во 2005 заедно со Хрватска и со Бугарија, и во тоа што ние не успеавме на време да го решиме проблемот со името на државата со нашиот сосед Грција, ние останавме сега со Албанија. И после тоа, сега и Албанија отиде понатака, ние имаме еден проблем. Ние знаеме дека тој проблем е многу чувствителен, но затоа треба сите да се залагаме. Тој проблем што го имаме со нашиот сосед, со Бугарија, и што веќе имавме со предлогот, со францускиот и германскиот предлог, тој е предлог на Европска комисија за уставните измени и ние за тоа се залагавме. И сега ќе се залагаме што побрзо да најдеме решение со да го надминеме и овој проблем што го имаме и да ги почнеме. Се сложувам, еве, дека треба се биде внимателен и да бевте внимателни, немаше да преземате обврска со вашиот
партнер седа само преконо, кој што не може да ги исполните. Нешто слично како што го зборевме. Да бевте внимателни, ќе вклучевте и опозицијата, кога се понудивме за помош, да дијаме еден цврст став кој ќе ги брани националните македонски интереси. Да бевте внимателни, немаше да имаме толку лоши извештаи од Европската Унија, немаше да имаме такво катастрофално состојба во полето на корупцијата и криминалот и ќе имаме подобро владење на правото. Поентата ми е. И утре да се внесат, односно да се случат уставните измени. Ние нема да влеземе. Тој наратив што го наметнува ДУИ и СДСМ се уште е погрешен. Ние имаме сериозни проблеми кои што треба текло да се решаваат. Каде што треба да се воведе ред, каде што треба да владее правото, каде што треба да се чисти криминалот, каде што треба да се намали корупцијата, каде што треба конечно да се консолидира, стабилизира државата, да имаме разумни компоненти за прогрес, да сите граѓани на Македонија. Нема внесувањето на бугарите ништо да реши. Доколку ние не бидеме посветени, не да даме максимално од самите себе си да направиме подобро утро за нашите деца. Еве тоа за крај. Ова е уште една потврда дека тоа што кажав на почетокот, за првите 100 дена ВМРО-ДПМНЕ се обидува да ја закопа европската имена на државата. Не велиме ние дека почетокот на преговорите ќе ги реши сите проблеми. Но почетокот на преговорите е многу важен за да го отпочнеме патот и да стигнеме до 2030 година да станеме членка на Европската Унија заради подобриот живот на граѓаните. Младите луѓе немаат време за губење да чекаат со години и децении заглавени и да ја гледаат Европа, Германија или Италија каде да се иселат и каде да најдат подобар живот. Затоа се политичарите, посебно оние кои што се во власта, да носат одлуки. Ние носевме одлуки, не е точно дека идентитетот и јазикот не се заштитени. Ние денеска говориме на македонски јазик. Во Брисел се говори на македонски јазик и стои на екранот напишано македонски јазик. Откако ви пропадна тезата за идентитетот и јазикот, сега го оспорувате барањето за уставните измени. А тоа барање за уставни измени значи уште една етапа и давање чекор кон подобар живот на граѓаните. Тоа е нешто кое што како влада мора да го отпочне. Не, јас само прашав дали имате проценка дека може нешто да се случи политички некој помака и по. Значи ние се уште го чекаме седми поред, мислам, избори беа во Бугарија. Ние ја гледаме домашната задача. Ставот на ВМРО-ДПМНЕ беше дека ќе понудат предлог плюс кој што ќе биде подобрен, за кој што треба овде да се разговара, треба да се гласа во собрание ако е тој поволен и да продолжи државата напред. Се уште не гледаме. Интервјуа последни рече нова тема да му дадеме време на времето, па да видиме што ќе донесе времето. Рустеми, Бочварски и Јаревски, ви благодарам на сите тројца. Почитувани, тука е крајот на 24 анализа. Ги најавувам вечерните вести од мене. Пријатно.